Кај трансферите имаме зголемување, меѓу поголемите зголемувања, се разбира, се во Министерството за труд и социјала за 428 милиони денари се зголемени средствата. Имаме зголемување во Фондот за здравствено осигурување за 111 милиони денари, во Фондот за пензиско осигурување за 115 милиони денари, при што таму има и структурни поместувања, каде што придонесите се намалија за милијарда и 528 милиони денари, а се зголемува трансферот од централниот буџет заради измените што беа направени во Законот за плаќање на придонеси од хонорарците. Покрај тоа се направени и други корекции во делот на расходната страна. Кај платите би сакал да истакнам дека зголемувањето ќе изнесува вкупното 631 милион денари, кое што го вклучува и зголемувањето на платите за полицијата, кое што беше претходно извршено.